Зелена поевтина нафта за земјоделската механизација која ќе може да ја користат земјоделците од наредната година, најави министерот за земјоделство Љупчо Николовски, синоќи од Беровското село Смојмирово, на промоцијата на кандидатот за градоначалник од СДСМ за Берово, Звонко Пекевски. Николовски најави повеќе пари за вистинските земјоделци и ревизија на доделените концесии. До крајот на мандатот 20%. 10 од тие 20% веќе ги направивме. Веќе ги изменивме и уредбата и програмата на владата и уште во јули внесовме дека за оваа 2017 година за аплицирањето кое што земјоделците го направија и овозможивме да го да направат до 15 септември. Ке имат 10% поголеми субвенции за фуражни култури, 10% поголеми субвенции за овоштарство, за лозарство и за другите насади. Николовски потенцираше дека за помалку од 3 месеци се исплатени над 70 милиони евра за субвенции без да се прават списоци, ниту селекции на земјоделците. Кандидатот за градоначалник на Берово од СДСМ Звонко Пекевски порача дека главната цел на новата локална власт ќе биде богато село и развој на сточарството и земјоделството. Новата локална самоуправа ќе се залага за подобрување на условите за земјоделците преку отворање на рурален информативен центар и поддршка на земјоделските здружења. Земјоделците ќе бидат информирани и ќе имаат можност и услови да ги искористат сите бенефити од националните мерки и пристапните фондови. Ќе ја вратиме моќта на местните заедници. Пред присутните се обрати и носителот на советничката листа Јован Матеничарски. 8 години сум во Советот на Обштината. Одговорно тврдам, сите добри проекти за Обштината, секогаш сме ги прифаќале и сме помагале за нивната реализација. Ама поголем дел од тоа работење беше постојана борба со водилото на локално ниво, на даќински и ДПМН. Пред Смојмирци беа представени 15 кандидати за членови на Обштинскиот совет во Обштина Берово.